анализираме каков беше ефектот, што велат и трговците, но што велат и граѓаните, анализираме кој е повеќе во право, две се страни кои што се разбира секој си ја застапува својата, но кои се реалните потреби на граѓаните, можат ли да одговорат како трговци на потребите на граѓаните. Добро утро. Добро утро и благодарам на поканата. Реално можат ли трговците да одговорат на потребата на граѓаните? Зборуваме за двете страни, велите и двете страни се разбира се во право, гледајќи од својата страна, ги заштитуваат своите интереси. Кога зборуваме околу цените, треба да имаме во предвид дека повеќе истражувања покажуваат дека во последните 40 века во многу наврати имало обиди да се регулираат цените на различни производи и услуги, но тоа секој пат до сега водело кон неуспеси. Неуспешно завршувале сите тие обиди и завршувале со разноразни њуз појави да во одредена професија никој не ги работи тие работи за кои што биле регулирали цените или одредени производи не се произведуваат, така што сега дали ќе се успее во тоа регулирање на цените да се постигнат некои стабилни резултати кои што ќе бидат одржливи на долг рок или нема да се успее, тоа ќе видиме. Меѓутоа, ако ги земеме во предвид историските факти, не верувам дека на долг рок ќе се постигне нешто со одредување на цените со закон, со наредба или со план. Цените треба да ги одредуваат пазарните услови, поборувачката и понудата на пазарот. Единствено тоа до сега се покажало како нешто што е систематско, што е стабилно и што е одржливо на долг рок. Се друго што било на друг начин дефинирано околу цените се покажало како неуспешно. Добро, овие 73 основни прехранбени продукти се тие реално кои што беа потребни за граѓаните во овој период? Во најголем дел тие производи се извадени и од потрошувачката кошница на Сојузот од синдикати на Македонија. И тие се производи кои што се употребуваат во секојдневното живење на луѓето, на човекот. Меѓутоа, за да ние во денешно време се зборува за разни типови на кризи. Зборот криза е еден од често употребуваните зборови во последниот период. Се научивме во секојдневната комуникација да го потребуваме повеќе. Ние зборуваме за морални кризи, вредносни кризи, етички кризи, енергетска криза, економска криза, па и криза на трошоци на живот. Тоа што ги погаѓа граѓаните е таа криза на трошоци за живот, кај што се покачуваат сите цените на сите потреби кои што граѓаните ги користат во нивниот секојдневен живот. И решението на тоа е да се зголемуваат платите. Стандардот на граѓаните може да се зачува само со зголемување на платите, меѓутоа тоа зголемување на платите треба да биде базирано на реален економски раст. Мора да има фундамент, основа тоа зголемување на платите. Ако немаме зголемување на економијата, зголемување на продуктивност, тогаш тоа зголемување на платите е без основа, е неосновано и нема да биде одржливо на долг рок. Ќе предизвика инфлација. Значи, за нас клучно како земја е да направиме поголем економски раст, да се преземаат такви активности од сите чинители во државата, што ќе доведат до поголем економски раст. Без тоа, зголемување на цените или одржување на стандардот на граѓаните без економски раст ќе биде нереално, односно имагинација. По ова што го велите, не очекувате ни позитивен ефект за тоа што владата вели дека ќе стане пракса. Сега следно како ни доаѓа рамазанската кошничка, па Божикина, новогодишна се спомнува дека ќе има. Дека тоа повторно ќе го зборуваме истото, дека ефектот ќе биде минимален или воопшто нема ни да се почувствува. Иако се зборувавме пред да почне официјално да се објави дали таа ќе биде есенска кошничка, дали ќе биде замрзнување на профитната маржа или цената, и зборувавме кој модел е најдобар. Што излезе дека и тој ќе го даде истиот ефект? Во однос на тоа што одговара за економијата, за стопанството, иако и двата модели се неприфатливи, како што спомнавме и многу примери низ историјата покажале дека сето тоа завршило со неуспеси, не верувам и дека сега ќе даде некои позначајни успеси ограничувањето на цените. Суштински и клучно тука е дека ние треба да имаме поголемо производство, треба да се произведува
повеќе земјоделски производи и да го зголемиме прехранбените производи, да постигнеме една поголема продуктивност и во земјоделскиот и во прехранбениот сектор, и на тој начин и земјоделците и стопанствениците во прехранбената индустрија ќе за нив ќе остваруваат и поголеми приходи, поголеми профити, а ќе се овозможат и по-прифатливи цени за граѓаните. Пак се сведува на економскиот раст. Инаку, кога зборуваме за цените, ние правевме истражување, проучивме дека во нашата земја сепак одредени производи, споредени исти производи во околните земји на Балканот, сепак во Македонија цените се најниски, немаме ние највисоки цени. Тука и концентрацијата на собственост во малопродажните ланци е најмала, што значи дека имаме најголема конкуренција, а тоа го покажуваат и цените. Проучивме поголема листа на исти производи од Хрватска, Црна Гора, Босна и Херцеговина, Србија. Но можеме ли да се споредуваме со нив? Веројатно повеќе параметри се земаат предвид. Они имаат и поголема просечна плата, меѓутоа цените одговараат на тоа. Значи ние имаме дали нашите цени одговараат? Тоа ми е веќе следното прашање. Дали нашите цени одговараат? Па цените се во согласност со има еден ефект баласа Семјуелсон ефект, кој што кажува дека цените во понеразвиените земји, земјите кои што имаат помала економска активност, помал бруто домашен производ и помали просечни плати, цените особено на услугите се пониски, а се пониски и цените на производите. Сега подобар стандард, реално нешто што не е што е одржливо, што е суштинско, што е имагинација, што е систематско, да го зголемиме стандардот на граѓаните е само преку зголемување на економската активност. Ние мора да генерираме поголем економски раст, а знаеме дека од 2020 наваму Македонија има најмал економски раст на Западен Балкан. И Светска банка предвидува и дека до 2026 тој раст ќе биде најмал. Без тоа... Што мислите, кој е најдобриот модел како тоа да се потикне? Тоа може да се зборува тука за краткорочни мерки, среднорочни мерки и долгорочни мерки, како да ја зголемиме ние нашата... Вие доаѓате од движечката сила, можам така да кажам, малите и средни предпријатија, кои што треба да имаат најголем двигател на економијата. Мора да имаме, за да ја зголемиме економијата, ни се потребни капитал, технологија, иновации и човечки потенцијал. Мора да се имплементираат мерки кои што нема да бидат краткорочни, не е возможно за краток временски период од неколку месеци ние да добиеме поголем економски раст, затоа се потребни 1 до 2 децении да се постават параметри и систем на работење кој што ќе доведе до резултат, да се опстои на тој систем и после 1 до 2 децении ние ќе добиеме поголем економски раст. Тука клучно е да се подобри образованието, да се подпреме на најдобрите поединци што ги имаме во општеството во секоја сфера. Да не дозволиме да заминат од државата. Да не дозволиме да заминат, затоа што една од клучните компоненти кои што се потребни за економски раст е квалификувана и квалитетна работна сила. Што без реално сега ја немаме. Ние ја губиме работната, ние ја губиме работната сила, ние ја подготвуваме работната сила да работи за некоја друга земја. Значи мораме да ја искорениме корупцијата, да ги отстраниме причините во системот, во општеството, кои што водат до заминување и иселување на луѓето од државата, да ги олесниме процедурите, да ја направиме јавната администрација поефикасна. И на тој начин ќе поставиме една траекторија на движење на државата и на системот и на економијата во нагорна линија, кој што за одреден временски период, меѓутоа тој период сепак се мери со неколку години, не се мери нешто со неколку месеци. Дотогаш треба да преживееме. Тогаш треба да се трудиме што е можно полесно да преживееме, треба да бидеме поекономични, порационални, поштедливи, што се вика на англиски да живееме под нашите можности, да не трошиме повеќе средства и финанси од тоа што заработуваме. Професоре, не знам колку тоа ќе биде возможно во наредниот период кој што ни доаѓа, период на празници, период на имаме многу и големи верски празници пред нас, кои што многу граѓани си ги прославуваат години наназад, сакаат да ја наполнат трпезата.
Па да, тука и нова година и потоа целиот јануари месец е секогаш, велат, најтешкиот месец. Се очекува да има некакво намалување, повторно како што најави владата, некаков вид на кошница. Што сметате дека овој пат, ако ја земеме есенската и веројатно треба да ги земеме ефектите од истата и да видиме како влијаеше, кои беа позитивните, кои беа негативните ефекти, што сметате дека сега може условно да се поправи, или под наводници да се поправи, во следната кошница, според можностите кои што ги имаме? Тоа што, кога веќе зборуваме за ограничување на цени, двата модели сме ги разгледувале, и лимитирање на крајната цена и маржата. Може би некој друг модел, нешто друго, што велите? Што вели бизнис секторот? Нешто друго, да се подигне стандардот на граѓаните. Да се подигне стандардот на граѓаните преку поголеми плати, што ќе бидат базирани на поголема економска активност. Евентуално, доколку бизнис секторот, една од препораките на бизнис секторот е доколку сепак има значителна група на граѓани кои што живеат во сиромаштија и под одредена граница на финансиски приходи граѓани што имаат, подобро би било на нив на некој начин да им се помогне со одредена финансиска стимулација, отколку да се ограничуваат цените. Затоа што имаме и граѓани кои што имаат прилично добри финансиски приходи, можат да си овозможат подобар живот и за нив нема потреба да бидат ограничени цените. Може би треба да се разгледа и моделот да на одредена група граѓани што имаат приходи под одредено ниво, да владата им помогне со одредена финансиска помош, наместо да се ограничуваат цените на производите за тој временски период. Да видиме кој ќе биде моделот кој што ќе го избере владата. Се разбира, еви граѓаните, најголемото очекување по 31. Што ќе биде на пазарот. Ќе оставиме малку простори за законот за нефер трговски практики? Па многу во земјата се зборува многу за тој нефер трговски практики и мислам дека има нереални очекувања, односно погрешни очекувања од законот за нефер трговски практики дека тој ќе ги намали малопродажните цени. Законот за нефер трговски практики не вградува во него никакви механизми што ќе ги намалат малопродажните цени. Законот за нефер трговски практики се однесува повеќе ја регулира распределбата на добивката помеѓу земјоделските производители, прехранбените производители и малопродажните ланци. Малопродажните ланци имаат значителна пазарна моќ во однос на малите земјоделски производители и прехранбените производи. Приходите што ги имаат малопродажните ланци и економската активност што ја обавуваат е далеку поголема од тоа на земјоделските производители и тоа на нив им овозможуваше да на некој начин вршат притисок и да ја намалуваат добивката на производителите за нивна сметка. И во тој член 8 од Законот за нефер трговски практики се наброени над 30 нефер практики кои што прават малопродажните ланци да имаат многу поголема добивка за сметка на производителите. Законот го регулира тоа, ја регулира, вградува механизми да порамномерно се распредели добивката, а не и крајната цена. Меѓу другото, во законот е лимитиран работот, а не е лимитирана маржата. Работот е сума, односно средства, што ги плаќа производителот на купувачот. А во тој случај купувач се малопродажните ланци, а потрошувачи се граѓаните што купуваат. Значи, до сега тој работ не беше ограничен, а сега работот е лимитиран на 10%. Тоа значи дека, например, ако некој земјоделец неговите производи во малопродажен ланец, малопродажниот ланец му продаде за 100.000 денари производители, малопродажниот ланец може да му бара 10.000 денари работ затоа што му продал производи. До сега тоа не беше ограничено и можеше да биде 20 и 30%. И сега, и сите други практики, наброени во член 8, ги штитат интересите на производителите на прехранбени и земјоделски производи, а не на малопродажните ланци. Тоа ќе води кон тоа да од тие 2500 производи што се наброени, малопродажните ланци остваруваат помала добивка отколку што остварувале до сега.
и доколку тие решат да ја надоместат таа добивка, реален начин е да ги зголемат цените во малопродажбата и на производите, а не да ги намалат како што сите очекуваат и често се употребува дека маржата е лимитирана. Не е маржата, туку работата. Треба очигледно на граѓаните, можеби народски пластично некогаш да се објасни, за да стане појасно, кога сме на оваа тема, кој ќе контролира по тоа? Контролата е оставена на Комисија за заштита на конкуренција. Се спомнуваше во повеќе наврати дека Комисија за заштита на конкуренција нема човечки потенцијал, имаат мал број на вработени и немаат можност да го контролираат тоа. Некои изјави и размислување имаше дека државен пазарен инспекторат треба да го контролира примената на Законот за нефер трговски практики, но сега како што е, а законот не е променет, Комисија за заштита на конкуренција треба да ја врши контролата. Да не биде дека се прифрла топката по тоа. Кој е надлежен, а оставено на совеста на... Треба Комисија за заштита на конкуренција да ги зголеми да го зголеми својот човечки потенцијал. Може би било подобро решение тоа да го прави државен пазарен инспекторат, кој што веќе има искуство во тие активности, во имплементација, примена и контролирање на такви закони, имаат подрачни единици низ цела Македонија, а Комисија за заштита на конкуренција го нема тоа, тие се лоцирани само во Скопје, така што најверојатно подобро решение е таа контрола да ја прави државен пазарен инспекторат. Ќе видиме како ќе се спроведува. Благодарам, професоре. Благодарам што бевте утринава заедно со нас. Анализираме, но и ќе анализираме и во наредниот период, ќе следиме по 31 октомври каква ќе биде состојбата и веројатно се гледаме повторно. Благодарам на поканата уште еднаш.